После средно уметничко, идејата ми беше да идам во Милано и да се запишам на моден дизајн. Достудирав моден дизајн во Италија, имав шанса да ја прошетам и да ја видам цела Италија. Едно убаво летно искуство ми беше Сардења со карта во еден правец. Ме интересираат земји кои се различни од местото во кое сум живеела, израснала или била. Обично, еве Боливија е едно од тие интересни места на кои сум била. Не знаев дека Ла-Пас е еден од највисоките градови во свет и дека јас практично од 3 недели, 2,5 бев во кревет. Не можеш да дишаш. Добро, не можеш да одиш. Бев на Кариби, на Сент Мартинс. Тоа е мало острово, поделено на француски и холандски дел. Можеш буквално со мотор за 3 сати да го поминеш. Цел околу, така да стана малечко место. Тоа е многу сладко, многу убаво. Со питом народ. Ти имаш сега различни делови, од луксузни до буквално распад. Интересен ми беше Виетнам, пошто е прилично различен од местата на кои сум била предходно. Тргнавме во село на 4 сати од Ханој да бараме некој ресторан за да јадеме. И имаше некоја куќа со извадени маси и столови, мислевме дека е ресторан, леговме, не можеш да се разбереш, таму никој не збори на англиски. Познато е да се вика само yes, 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 значи што год да е, кое год да е прашањето е yes, одговорот е yes. И онда така, чекајќи да биде храната која се готвеше, пошто не можеш да избереш, а одговорот беше yes, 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 ние сконтавме уствари дека ние сме во некоја куќа и луѓево си прават јадење за нив. Онда постелеа черга дола и не поканија да јадеме со нив фамилиарно. Тоа беше интересно. Друго, во Виетнам многу често се јаде надвор на улици, на мали пластични столчиња. Ти нарачуваш, некоја баба ти прави барен мозок и внутрици и гомела ствари. Многу често седат на тие пластични столчиња, поминува полиција, сите стануваат и се собираат масовно столчињава. Белен ми беше интересен затоа што имав чувство дека таму се твори, дека таму има наплив на многу голема и креативна енергија, што не е случај со Милано. Милано е повеќе бизнис град. Друго ми се допадна директноста и отвореноста на луѓето. Њујорк е преубав, не знам, мене ми е преубав град затоа што нема предрасуди, некако имаш чувство како да целиот свет и сите земји од светот можеш да ги видиш таму, да ги сретнеш. Мислам дека следново патување ќе биде Индија.